Добро, окей. И поздрав сите, јас сум Љупчо Хаде и денеска снимам сам на New City серверот. И како што гледате, моментално не го започнувам клипот како сите клипови на New City, односно да сум во вилата. Едноставно, моментално сме заедно со Дерик Стафорд и денеска заедно ќе помагаме и ќе ми помага околу снимањето во клипот. Така да, дечки, пред се, сам да ви кажам дека парите од гивавејот ги дадов, моментално можете да видите снимка или слика од тоа како ги трансферирав парите, односно ги трансфернав парите на Плекси, како и да беше, со среќа нека си ги користи, наскоро нови гивавеј. Така да, како што гледате, моментално може да приметите малце графиката дека е друкше, а тоа е затоа што симнав НБ, Enable или како се вика НБ, нели што е за подобрување на графика, by Низа Диза, не знам како се викаше тој, тие што ги прави познати модови, но многу треба појак PC да имаш за да можеш да го користиш како што треба. Е, како што гледате во моментов, сега ќе го пуштиме модот, па ќе видите колку ќе биде, повеќе ќе ми сецка, но ќе биде подобра графиката. Ајде, пушти се. Еве го. Е, како што може да приметите, значи графиката е предобра, али во 30 FPS не ми се игра сам, така да, дали ќе може да вратам, не знам. Поздрав до Дерик Стафорд, значи пред се за малце ќе заборавив, но да пробаме да средиме што е со... Ајде бе, бро. Ете го, се среди конечно, значи малце потешко, прави проблеми за дури да се исклучи и доста досаѓав на почетокот, значи поздрав до Дерик Стафорд, сега да ги поздравиме сите админи, гейммастери и лидери, што ми е Ховард Фелер, Цевијато Мартинес и Двейн Дейвис, така да може да ги поздравим Марк Мартинес, исто да го поздравим, потсетил Мартин Мартинес, гейммастери, поздрав до Дерик Стафорд, до Љупчо Кузмански може еден поздрав, ајде, може само денес поздрав до него, и Михаел Бонатуре, исто така, само да ви кажам дека имам четири репутации, така да, је. И уште да ги видиме лидерите, лидери, поздрав до сите лидери што си ги, Марс, Бакамо, Бацамо или како и да е, Вискинс и другите, сега да не мора да ги читам, значи се гледаат на екранот, така да, сега можам да отворам или капијата, да пројдеме и да одиме малце да помагаме. Исто така, значи, оваа недела ќе, или наредната, не се знае, ќе има клипи од CS:GO, Left 4 Dead двојката со која ќе играм со Дерик Стафорд, што е сега со мене заедно што снимаме. Значи, Left 4 Dead 2, GTA 5, CS:GO и два клипа сам оваа недела, може и наредна, не знам, за две недели, тие клипови треба да бидат, значи имам некој план направено. Така да, дечки, ќе бидам поредовен овие две недели, значи една недела ќе има по три клипа минимум. Така да, тоа е тоа што сакав да ви кажам. Што сакав да ви кажам, моментално серверот имаат пуштено песни, така да, мислам дека моментално е Панда, но не смеам да пуштам затоа што ќе добијам копирајт и сега може да одиме малце да помагаме. Да одиме малце да помагаме, да се подружиме и толку. Иначе имотот ми е исти, пари немам моментално ич, скршен денар немам, овнери неќе да даваат пари за да правам giveaway, така да се мора сам да правам. Така да тоа е тоа. Колку можам ќе соберам пари. 135, сега ќе одиме до 135. Значи да се тпнеме до 135. Како што гледате, овој НБ што го имам симнато, исто така додави некои текстури, треви и слично, така да уште е боли и подобра е GTA-та и све друго, не ми зема многу FPS, сега кога снимам 70 FPS, претходно имав 100, значи 30 FPS. Оти не можам да го отклучам моторот, повели, оти не можам да го отклучам моторот. Да видиме кај отиде само момчето. Колку мотор не може да го отклучи. Не можам да го отклучам овој. Па, отклучи, пиши, мислам дека работи. Поздрав до Бојан Тасевски, иначе моторот не може да се отклучи, само или нешто е бугнато или, не знам, не пишуваш правилно отклучи. зашто претходно работеше, отклучи, сега не знам дали работи, така да, тоа е тоа. Поздрав до Бојан Тасевски 135, и може да пројдеме на друг. Е, 135 средено, да видиме само дали ќе може да успее Дерек Стафорд да го отклучи. Ако не успее, значи сменета е командата и нема веќе отклучи, заклучи. Така да тоа е тоа изгледа. Поздрав до Ховар Фејлер, изгледа моментално дојде на серверот и прееска беше кога бев ја. Што се деси? Не знам што се деси, значи не приметив изгледа некој мотор удрив или не знам што, значи помогнавме до Бојан Тасевски, така да може сега да одиме до други места. Ајде, дај пари сега ти, ја немам пари, немам пари, немам пари. Добро, ја ќе дам. Да идеме Фејлер ТП се до мене, бе, не мора тоа. Еве, сега може ќе одиме до Дерек Стафорд, да го видиме неговиот имот. Така да, сега ќе не тпне, така да ќе го видиме и неговиот имот, еве. Голем поздрав до него што сега вака ќе нема да ми биде досадно док ќе помагаме, значи сега ќе се тпнеме. Сега да кажам, нема да ми биде досадно што заедно ќе помагаме. Супер, има, мислам, за два слота коли, има убаво Хантли Туризмо, има едно НРГ, куќа добра. Така да, добар му е имотот за тие слотови што ги има искористено. Така да и убава куќава не е лоша, има порано ја. Знам по Тараса, позади тука сакав да правам РП на форум кај Тараса, пред пола сат ја земав куќа, браво. Иначе, сакав да кажам дека голем поздрав до Дерек Стафорд, што нема да ми биде досадно тука сега кога ќе снимам со него. Иначе не можам да излезам од куќава. Мора да се тпнам. Да го тпнам мотор. Така. Значи, не можев да излезам никаде, значи сега ќе идеме до 118 ID, иначе, ако се прашувате која графичка имам земено, значи, ја земав GTX или како и да се чита, GTX 750 Ti, со тоа што имам и Shadowplay, значи GTA 5 снимам со Shadowplay во 1080p, така да не зема ичи FPS кога снимате со Shadowplay, може да се снима и во 2K, во 4K, зависи до вашиот монитор која ви поддржува и графичката резолуција. Така да, дечки, значи, тоа беше се за ова клипче, наредно клипче, се надевам дека ќе, наредно клипче од Самп, се надевам дека ќе снимаме со Дарко Атанасовиќ или Борче Боревски, значи не можам да се договорам, немам време кога и односно они немаат време и ја немам, не можеме да се погодиме, така да, кога ќе најдеме некако време, ќе снимаме со Борче Боревски, со Дарко Атанасовиќ и исто така Left 4 Dead двојката и снимаме со Дерек Стафорд, така да, доколку сакате Left 4 Dead двојката, пишете коментар, сепак ја ќе снимаме едно клипче со Left 4 Dead 2, па ако ви се допадна, оставете лајк на Left 4 Dead клипчето, Left 4 Dead клипчето кое уште не е излезено, и на ова клипче доколку ви се свиѓаше, оставете лајк, шер и сабскрајб. На 1500 сабови правиме специјал, односно сетап тур. What the fuck, го снима? Сетап тур ќе правиме на 1500 сабови, така да ни фалат уште 70 сабови за 1500 сабови. Така да тоа е тоа, дечки, доколку се свиѓаше, лајк, шер, сабскрајб на ова клипче и на сите останати. И тоа е тоа. Голем поздрав до Дерек Стафорд што учествуваше во ова клипче и се гледаме у наредното клипче. Поздрав! Konnichiwa.